Исклучително треба да си храбар во денешно време преку стихови да се отвориш пред публиката. Со овие зборови рецензентот Орце Павлов ја опишува збирката песни на 15-годишниот Марко Манасиев од Виница. Пишува од дете, но збирката насловена „Мисли“ ја почнал пред 4 месеци, а стиховите во неа се напишани на англиски јазик. Уште како мал имам афинитети кон пишувањето и на англиски напишав поезија затоа што полесно ми е да се изразам и многу сакам англиски поезија. Релативно е мала збирката, се содржи од 21 песни. Во неа младиот средношколец открива како тој гледа на светот. Има добри и лоши моменти и јас мислам дека секој го сваќа светот на свој начин. А како го сваќам светот, повеќе можете да најдете во збирката. Според рецензентот Павлов, пишувањето поезија на англиски јазик е уште еден доказ дека поезијата сама по себе е шифрирана порака. Таа е полна со символи и убавината од читањето на поезијата е уствари дешифрирање на нечиј свет. Храброста на Марко да преку поезија се на некој начин отвори пред сите, се сподели себе си, што е исклучителна реткост во време кога сите живееме двоен живот, нели? Едниот за нас интимен и другиот како форма, онака како што сакам да не гледаат другите. „Мисли“ е прво, но не и последно дело на младиот поет. Инспирација и желба за творење во Манасиев има. Па веројатно е дека за кратко време повторно на едно место ќе ги собере љубителите на пишаниот збор.